Никој во државата не знае точно колку деца се на листите за чекање во градинките. Вчерашната изјава на министерката Шахпаска дека има 25.000 слободни места предизвика револт кај родителите кои на социјалните мрежи се жалат дека мачат да ги запишат своите деца во градинка, бидејќи слободни места нема. Сите чекаат листи за запишани во градинка како децава да се запишуваат на факултет за нуклеарна физика. Мене конкретно ми рекоа дека 200 луѓе чекале пред нас. Ке ми јават кога ќе дојдеме на ред. Еве уште чекам. Може министерката ќе се јави да понуди некој од наводните 25.000 слободни места. Пишуваат револтирани родители. Со сличен случај се соочила и една родителка која се јави во нашата редакција, но сакаше да остане анонимна. Тврди дека иако ги поднела уредно сите потребни документи уште во јануари, се уште се секојдневно добива различни одговори од вработените во градинката за тоа дали нејзиното дете е запишано или на листа за чекање. Прво добивам одговор дека детето е на листа на чекање, а од друга страна дека детето веќе може да тргне. Мислам да не вори така да се играат со луѓе. Приватно знаеме дали детето ќе тргне во градинка или не, затоа што им лесне со обвртки со работа, значи треба да планираме како ќе биде работата по нас. Ако значи дека е на листа на чекање, значи ќе тргне дури друга година, а ми имаме аплициран од јануари оваа година. Министерката и денеска останува на тврдењето дека слободни места има, иако не знаеше да каже колку точно, но веднаш потоа и самата потврди дека листи за чекање има и потребни се нови капацитети. Ние кога гледаме сумарно целата бројка, кај не се излегува дека има места. Значи, менаџирањето треба да си го вршат самите директори на градинките заедно со локалната самоуправа. А дека има потреба од изградба на нови капацитети, да, и ние тоа го правиме во континуитет. Освен колку точно деца чекаат за во градинка, државата не знае ниту колкав е бројот на деца со аутизам. Одговорот Шахпаска очекува да го даде пописот. Пописот како статистичка операција која што започнува на 5 септември многу е значен за нас како Министерство за труд и социјална политика. Нас ни е потребно да го знаеме бројот на лица кои што имаат потреба од отварање на вакви центри, каде се наоѓаат територијално во државата, колкава е нивната возраст, колку лиценцирани даватели на вакви услуги имаме и колку се потребни финансиски средства да се проектираат во буџетот на Министерството за труд и социјална политика заради испорачување на овие услуги во заедницата. Градинките од вчера работат со полн капацитет. Тие беа отворени брзо по карантинот лани и според надлежните не беа места каде што се ширеше вирусот.